за време на фестивалот, значи, пошто тој викенд трае од 6-ти, ќе бидат поставени мали слеклайн линии во самиот камп. Така да и оние посетители кои што ќе дојдат во саботата да не посетат горе, ќе можат самите бесплатно, слободно да пробаат тие самите или нивните деца. Така да имаме една покана до сите граѓани на Прилеп кои се слободни овој викенд и да ги искористат убавото време да дојдат во сабота горе на Трескавец. Во сабота на Трескавец ќе поставиме траки за одење и на високо и на пониско ниво, така што секој оној кој ќе дојде ќе може да го пробава и адреналински спорт, а во четврток во 17 часот вакви траки ќе бидат поставени и во центарот на Прилеп кај градскиот саат, каде исто така ќе можат граѓаните поблиску да се запознаат со оваа дисциплина. Имам огромен потенцијал тука во Прилеп, може да се каже дека имаме и најголем потенцијал на Балканот. А вакви болдери исто така се познати во овој вид на болдери, исто така се познати во Хуеко, тоа е во Америка. Па психички треба да си баш припремен за да го работиш ова нешто. Прво треба сам со себе си да расчистиш дали сакаш да го работиш ова. А иначе е доста адреналинско и таа е основна причина поради што се одлучив да се занимавам со спортско качување. Прилеп веќе на светската карта станува препознатлив град по овај екстремен спорт, болдерингот или слободниот алпинизам, бидејќи навистина самата конфигурација на земиштето и карпите кои што постојат во Прилеп и неговата околина овозможува одвивање на ваков спорт.